Министерството за образование и наука, согласно процедурите, до 28 овој месец, значи 28 февруари, на еден начин ќе очекува понуди по однос на изградбата на ова училиште, чија што процената вредност е 1,2 милиони евра, кој што е од исклучително значење за граѓаните на населба Лисичи и на Обштина Аеродром генерално. Станува збор за изградба на комплетно нов модерен училишен објект, со што старите училишни бараки ќе заминат во историјата, а граѓаните на населба Лисиче ќе го добијат она што навистина го заслужуваат, преценивните најмили, односно учениците. Согласно процедурите, објективно очекуваме некаде на почеток на месец мај да започнат сите градежни активности и за отприлика година до година и половина овој училишен објект да биде комплетно завршен. Се работи за основно училиште кое што се наоѓа во населбата Лисиче, кое што има околу 600 ученици и 60 вработени наставници во рамките на училиштето. Инаку, ова е првото училиште кое што е изградено на територија на Обштина Аеродром, уште во 1964 година. На тоа место се поставени бараки кои што своевремено планирани се тие бараки привремено да користат, меѓутоа до ден денешен тие се секојдневие на учениците во од населбата Лисиче.